Голем дел од храната зависи од опрашувањето на пчелите. Да бидеме попрецизни, една третина од храната која секојдневно ја конзумираме зависи од нивната работа. Но популацијата на пчелите се намалува. Приносите од некои култури ќе се намалат, а некои земјоделски култури целосно ќе исчезнат, а тоа ќе доведе до недостаток на храна. Но што е причината поради која пчелите исчезнуваат? Еден од најважните фактори е недостатокот на медоносни растенија, но исто така загадувањето на реките и изворите на вода, загадената почва која ги загадува и растенијата, екстремните температури, монокултурата, разни видови на болести и паразити. Но најважниот фактор кој допринесува за изумирање на колониите на пчели е користењето на пестициди. Па како да им помогнеме? Како да направиме разлика? Кога размислуваме за иднината, мислиме на нив, децата. Доколку сакаме да продолжиме да живееме во средина со богат биодиверзитет, треба да направиме сѐ што можеме да ги зачуваме пчелите и да им ја олесниме нивната работа, затоа што тие не зависат од нас, туку ние од нив. Добре дојдовте на денешното еко предавање. Денеска ќе учиме за најважните суштества на планетата, пчелите. Дали може да ми кажете што добиваме од пчелите? Мед! Мед, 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 восок, прополис и многу други продукти. Медот содржи многу разновидни витамини, минерали и здрави шеќери. Но пчелите се многу важни за целата планета. Тие помагаат во опрашувањето на растенијата и им го помагаат нивното размножување. А истите тие растенија ни овозможуваат храна која ја јадеме секој ден. Па сакате да одиме и да видиме каде живеат пчелите? Да! Па ајде да одиме. Затоа сме овде, за да најдеме начини како да им помогнеме на пчелите. Најлесен начин, но исто така многу значаен, е да засадиме медоносни растенија и да ги одбегнуваме хибридните видови на растенија. Сега можеме да научиме уште неколку совети за да ги заштитиме пчелите. Да не ги загадуваме растенијата со непотребно прскање со отровни пестициди. Ако ги прскаме, да користиме органски пестициди и да не ги прскаме дење, кога опрашувачите се активни. Ајде сега да видиме каде живеат пчелите. Пчелите не се страшни. Она што е пострашно е свет без пчели. Ако случајно наидете на пчела, обидете се да останете смирени. Не мрдајте премногу со рацете. И надвор не оставајте храна која ги привлекува. На пчелите им е потребна нашата помош. И ние како индивидуи можеме да направиме многу значајни работи. Но потребна ни е поддршката од заедницата, владата, земјоделците и пчеларите, кои ако ги следат овие совети, ќе можеме да направиме уште повеќе. И запомнете, сите сме дел од кошницата.